воспоставив ред во општината, почна да функционира јавното комунално претпријатие, почнаа да се доделуваат сметки, за јавното комунално претпријатие да биде функционално и ефикасно, со една единствена цел, жителите или граѓаните на општина Јагуновце да добијат здрава и чиста вода за пиење. Ни стигна еден багер кој го набавиме од сопствени средства од буџетот на општина Јагуновце за јавното претпријатие за да може да функционира, а во периодот што следи или имаме постапка за камионет за потребите на јавното комунално претпријатие и во блиска иднина се надеаме да набавиме и еден камион кој би го користеле и за зимско одржување и за чистење на депонии, улици, правење патишта. Нашата општина се соочи со проблеми од кои доби милион денара за улично осветлување фактура и милион денара за потрошена електрична енергија за пумпите кои ги снабдуваат со вода нашите граѓани. И затоа во овој период успеаме таа сума да намалиме, бидејќи таа сума е од буџетот на општина Јагуновце, а за тоа воспоставивме ред за да профункционира комуналното претпријатие и да поставиме тајмери за намалување на потрошната на електрична енергија за уличното осветлување. Се надевам дека во блиска иднина, во периодот од, може да речам, еве, еден месец, ќе стигнеме за да Копанце добие урбанистички план и жителите да можат да ги остваруваат своите права, да добијат одобрение за градба со единствена цел за да прават приклучоци за електрична енергија. Во периодот исто од овие 100 дена успеавме во мини индустриската зона што ја ветив во населено место Подбреџе, дека ќе отвориме со една единствена цел да привлечеме некои инвеститори за да профункционира. Сега е постапка за уредување на градежните парцели и се надевам дека во блиска иднина ќе бидат уредени и ќе можат да се дадат на наши инвеститори за да отворат погони или фирми, за да вработат наши жители, сограѓани и за да останат да живеат и работат во општина Јагуновце. Проектот за канализација во населено место Жилче е завршен, односно спојот помеѓу Жилче и Шемшово е завршен и сега останува да постоечката мрежа што била правена 94-та или 96-та година во Жилче се преадаптира и да населено место Жилче може да се приклучи во фекалната канализација.